Нема пропусти во третманот на починатата родилка од Делчево, велат од Штипската клиничка болница по разгледувањето на случајот од страна на Комисијата за контрола на квалитет и етички прашања. Во писменото сообщение кое го испратија до медиумите, посочуваат дека состојбата на пациентката се влошува само 10 минути откако е донесена на одделот за гинекологија и акушерство за породување. Најпрвин сакаме да изразиме наискрено и недлабоко сочувство до семејството на починатата пациентка. Што се однесува до текот на лекувањето, пациентката е примена на одделот за гинекологија и акушерство на 26.12. околу 10 часот и 20 минути за породување. 10 минути подоцна пациентката колабира со ниска тензија, немедлив пулс и знаци за шок. Веднаш е внесена во операциона сала, направено итно породување со царски рез на бебето, кое е веднаш транспортирано на детска клиника, а поради голема количина на крв во абдоменот, четворица хирурзи почнуваат операција за спас на пациентката. И покрај дадената крв и крвни деривати и операција, пациентката предоперативно, за време на операцијата и постоперативно е со тешка клиничка слика и хемодинамиски нестабилна, стои во сообщението од клиничката болница. Поради влошината здравствена состојба, конзилиум од 2 анестезиолога, 2 гинеколога и 4 хирурзи одлучуваат пациентката да биде префрлена на Карел во Скопје за понатамошен третман. Од Карел пак директорката Стојка Нацева Фуштик потврдува дека родилката е донесена во лоша здравствена состојба, а нејзиното новороденче се бори за живот на детската клиника. Тоа е на интензивна, на механичка вентилација и родено со низок апгард. Апгардот значи нараѓање страда детето, што ме со ниски витални функции нараѓање, рече Нацева Фуштик. За случајов вонреден инспекцијски надзор најави министерот за здравство Фатмир Меджити. На жалост, вакви случаи во здравство секаде во светот се случуваат овие немили настани. Знаете, природата е таква. Ние, тоа што го направив, што е моја одговорност, денеска лично од Сабајли иницира вонреден инспекцијски здравствен надзор, инспекцијски државен санитарен и здравствен инспекторат. И кога ќе имаме конкретен извештај, тоа ќе го споделиме веднаш со вас, почитувани новинари. Од Штипската клиничка болница се свесни дека овој случај ќе биде предмет на анализа на институции кои ја контролираат нивната работа, па посочуваат дека ќе почекаат да се види што е причината за ваквиот исход и дали од нивна страна е постапено според медицинските протоколи и медицина базирана на